34-годишната Василка С. од Скопје и нејзиниот 4-годишен син загинаа во тешка сообраќајна незгода. Трагедијата се случи синоќа околу 19 часот на автопатот Неготино-Велес, на 2 километри пред наплатната станица Градско. До несреќата дојде кога автомобил Мазда 3, управуван од нејзиниот сопруг Г.С., удри во камион на Македонски пошти. Удрил во застанато товарно возило марка Мерцедес Атего со скопски регистарски ознаки, управуван од лицето В.К., роден 1950 година од Скопје, кое пак претходно удрило исто така во застанато товарно моторно возило марка Мерцедес Кесон со скопски регистарски ознаки, управуван од лицето со иницијали С.М., родено 1971 година, исто така од Скопје. Во несреќата, за жал, од здобиените повреди, починати се на лице место сопатниците во патничкиот автомобил, односно лицата Василка С., родена 1981 година, и нејзиното 4-годишно дете, и двајцата од Скопје. Возачот на Маздата, како и двајцата возачи на камионите, 65-годишниот скопјанец со иницијали В.К. и 44-годишниот С.М., исто така од Скопје, поминаа со полесни повреди. По наредба на јавен обвинител, телата на починатите се предадени на семејството. Неколку часа синоќа траеше увидот на полициската екипа и јавниот обвинител. Сообраќајот на автопатот Неготино-Велес беше во прекин околу 5 часа. Возилата се пренасочуваа по стариот пат. Анализите од увидот ќе покажат кои се причините поради кои дојде до сообраќајната незгода.